Второлигашот Кожув од Гевгелија ги започна подготовките за новата сезона која стартува на 15 август. Тимот од Гевгелија ќе има нов шеф на стручен штаб, а на оваа позиција е назначен Благој Дуганов, додека пак негови помошници ќе бидат Стојанче Крчев и Трајче Ников. Клубот договори пријателски натпревар низ кој ќе ја проверува формата. Првиот пријателски меч ќе биде против Новаци, закажан за 25 јули. Потоа на 28 јули ќе следува тест против Беласица. На 1 август е закажан контролен меч против екипата на Брера Струмица, а пак генералката ќе биде на 8 август против екипата на Детонир Плочковица од Радовиш. Клубот има и две засилувања. Саше Дуков, кој е повратник во Кожув, а доаѓа од редовите на радовишки Детонир Плочковица, како и Марио Симовски, кој доаѓа од редовите на Осогово од Кочани. Целта на тимот кој минатата сезона преку бараш избори опстанок во Втората лига ќе биде што повисок пласман од минатата сезона. Кожув новата сезона ја отвора против ланскиот прволигаш Работнички во гости.